Почитувани добар ден, ги следите вестите на канал 8. Без важност се одлуките што Советот на Обштина Кучани ги донесе на двете седници што се одржаа по 24. март. Според толкувањето на Инспекторатот за локална самоуправа, мандатот на советниците им истекол на тој датум, така што сите изгласани решенија и други документи немаат правна основа. Десетината извештаи, предлог одлуки и согласности што Советот на Обштина Кочани ги усвои на 61-та и 62-та седница се неважечки. Причина за тоа е што Инспекторатот за локална самоуправа оценува оти мандатот на советниците им завршил на 24. март, па тие не можеле после овој датум да одржуваат седници и да гласаат за прашања за кои што предходно имале надлежност. Ова значи дека, меѓу другото, без важност се усвоени од годишен извештај на Обштината за 2016-та и извештајот за извршување на буџетот во првиот квартал од оваа година, како и извештајот за работа и завршната сметка на комуналното предпријатие Водовод за лани. Освен тоа, за неважечки се смета и прифатениот предлог за измена и дополнување на планот за запишување ученици во прва година во Средното општинско училиште Гошо Викентиев. Според директорот на Инспекторатот за локална самоуправа, овие и уште околу 600 други одлуки што ги донеле сите совети на општините во Македонија нема да се сметаат за полновожни, односно тие се без правна основа затоа што ги усвоиле советници со истечен мандат. Ние ќе донесеме решение за запирање на примената на одлуките од 24 март па до последната седница на советите на општините за секоја поединечно. Е сега ако Уставниот суд се произнесе дека мандатот почнува од денот на изборот, од денот на добивање на уверение од Државна изборна комисија е едно, или од верификација на мандатот на Советот е третиот услов. Меѓутоа, во секој случај, ние заради наша законитост на постапката, го тангираме од моментот на изборот. Советот на Обштина Кочани одржа седници во април и мај, односно по 24. март, што според инспекторатот се смета за последен датум до кога можеле да се носат полноправни одлуки. Тоа значи дека гласањето за сите 43 точки од дневниот ред на двете седници било непотребно, а Шехтански вели дека за тоа ќе биде известено и собранието. Ние чекавме да се конституира собранието, ние ќе побараме итно толкување во рокот 3 дена од Законодавно-правната комисија во собранието за толкување нова тука и согласно тоа толкување ќе ги известиме градоначалниците. Меѓутоа, првично, бидејќи инспекторатот ја контролира работата на советите на општините. Значи, ние за советите на општините децидно велиме дека се со изминат мандат. Со поништувањето на важноста на одлуките на Советот, останува дилемата како понатаму ќе тече работата и проектите за кои советниците веќе дале согласност. Доколку Собранието на Република Македонија донесе одлука да им ги продолжи мандатите, прашање е дали и усвоените одлуки ќе имаат важност или пак членовите на Обштинскиот совет ќе треба уште еднаш да гласаат за нив. Седница на комисиите на подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство на Обштините Кучани и Чешиново Облешево. Се утврдија штетите од ниските температури кои што на крајот на април ја зафатија државата. Утврдено е дека кај лозовите насади има уништено од 80 до 100%, а од овошните во најголем дел се уништени вишните. Од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство и Обштините Кучани и Чешиново Облешево беа формирани две комисии кои што излегоа на терен со цел утврдување на настанатите штети во периодот од 21. и 22. април, кога во цела Македонија имаше појава на невообичаено ниски температури. Денеска тие комисии одржаа состанок на кој што по направениот увид на терен, подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство констатираше дека најголем дел од поднесените барања за штети од мразевите се однесуваат за измрзнати лозови и овошни насади. Вкупно пријавени штети од граѓаните на општина Кочани, општина Облешево, Чешиново и Зрновци имаме 480 барања, така да двете комисии составени од Министерството, излегува на терен, ги проценија штетите, согласно од проценките член од закон 99, нашиот закон кој работиме ние, и се воспостави една пракса да излеземе на терен, да ги посетиме сите овие парцели кои беа пријавени, да утврдиме штетата, да разговараме со собствениците на парцелите
и се надевам дека сите овој наш труд ќе биде во корис на земјоделците, ќе бидат исплатени штети во покривот кој следува. Штетите се најголеми и се движат од 80 до 100% кај лозовите и овошните насади. А најголеми штети кај лозовите насади се констатирани во атарот на селата Бурилчево, Кучичино и Бања. А за овошни насади, посебно вишните, во најголем процент се уништени во селата Теранци, Спанчево и Бурилчево, додава Димитров. Председателите на комисиите Владко Минов и Васе Анакиев велат дека и понатаму ќе се следи состојбата и ќе се проценува штетата, а се надеваат дека на земјоделците истата ќе им биде исплатена. Секторот за внатрешни работи излезе со апел до матурантите да бидат внимателни при конзумирањето алкохолни пијалоци за време на матурските прослави и забави. Во изминатите години биле регистрирани случаи кога поради предозираност со алкохол младите завршиле в болница или биле учесници во сообраќајни несреќи. Во периодот кога се актуелни матурските прослави и забави на средношколците, вообичаена станува практиката да се консумираат поголеми количини алкохолни пијалоци. Без разлика дали се слави во ресторан или во опуштена домашна атмосфера, алкохолот може да доведе до несакани последици кај младите, што ги става во опасност да направат сериозни прекршоци или да влијаат на собственото здравје. Поради тоа, без разлика на убавиот и значаен повод, неопходно е поголемо внимание при користењето алкохол, апелираат од секторот за внатрешни работи. Алкохолот не е причинител за среќа, туку напротив, најчесто е причина за проблеми, започнувајќи од нарушување на јавниот ред и мир со карање, викање или непристојно и дриско однесување, фрлање или кршење, шишење чаши или други предмети, предизвикување или учество во тепачки, физички напади, сообраќајни несреќи и друго. Од секторот за внатрешни работи на матурантите им препорачуваат за време на матурските прослави, освен алкохол, да избегнуваат и користење дрога, како и да не управуваат со моторни возила без положен возачки испит или под дејство на алкохол и дрога, и да избегнуваат кавги, тепачки или други расправи. Покрај тоа што статистичките податоци за претходните 3 години укажуваат на намалување на негативните растани при одбележување на матурските прослави, сепак тие укажуваат дека се уште ги има и дека најголем број од нив се како последица од конзумирањето на алкохолот. Стојановски додаде дека младите треба да ги почитуваат законските прописи и да избегнуваат нарушување на јавниот ред и мир. Исто така, порача дека треба да соработуваат со полицијата, а за секој проблем што може да се појави за време на матурското славење, да се пријави во полициската станица или на бесплатниот телефонски број 192. Општина Виница планира да вложи близу 4,5 милиони денари за изградба на улици во селата Градец и Пеклани. Деновиве заврши рокот за избор на изведувач на градежните работи, пошто се очекува тие да започнат во средината на летото. Решавањето на проблемот со сообраќајната инфраструктура во селата Градец и Пеклани е еден од приоритетите што локалната самуправа на Виница го постави за оваа година. Во тој поглед веќе презема конкретни активности што се однесуваат на доизградба на улици во вкупна должина околу 1500 метри во двете населени места. За оваа намена планирано е да се вложат близу 4 милиони 400 000 денари, средства од буџетот на општината, планирани со програмата за комунално уредување. Со планираните пари ќе се реализира чистење и порамнување на теренот, како и поставување тампонски слои со дебелина од 10 до 15 сантиметри. Покрај тоа планирано е да се асфалтира и коловоз со површина од 5200 метри квадратни. Проектот за изградба на улиците во населените места е дел од годишната програма за комунално уредување во руралните подрачја и се реализира етапно. Изминатите неколку години слични активности на тој план имаше и во Ромското Маало, каде беше доизградена улицата Македонска, при што се асфалтираа околу 200 метри, а за што се вложија 1 милион 200 000 денари, добиени како наменски средства од Министерството за транспорт и врски. Активностите за реализација на улиците во Градец и Пекляни се веќе започнати, односно доколку постапката помине без проблеми, се очекува изградбата на улиците во двете села да започне во средината на летото. Голем дел од граѓаните на Македонија не можат пристојно да го поминат месецот и да купат се што им е потребно за живејачка.
За една третина од нив не станува збор да можат да излезат барем еднаш месечно на кафе или да јадат надвор од дома, покажуваат податоците на Евростат, статистичката служба на Европската унија. Канал 8 меѓу граѓаните на Кочани. Податоците на Евростат, статистичката служба на Европската унија, покажуваат дека 29,1% од населението во Македонија не можат да ги купат потребните намирници за живеење во текот на месецот, а не пак ли да си дозволат пијачка или јадење надвор заедно со пријателите или семејството. Во Шведска помалку од 1% од населението, поточно 0,8% не можат да излезат еднаш месечно на пијалок или оброк. Понатаму следат Финска 1,5%, Данска со 3,2% од населението, Холандија 3,35%, Чешка 3,4% и Луксембург 4,1%. Во Македонија, третина од населението или 32,7% не може редовно да учествува во активности во слободно време. Во Србија тој процент е помал 31,4%. Во Финска, само 3,2% од населението не може да си дозволи редовни физички и духовни активности кои не се поврзани со заработување пари за живот. Најлошо во Европската унија по овој критериум стои Романија. Дури 56,1% од романците немаат можност за квалитетно слободно време. Следи Бугарија со 37,5%, Литванија со 35,2% и Унгарија, каде третина од населението, 32,4%, нема пари редовно да учествува во активности неповрзани со работа. Дека голем дел од граѓаните во Македонија живеат во сиромаштија и не можат да го поминат месецот пристојно, говорат и анкетите на Канал 8, направени со граѓаните на Кочани. Месецот со 10.000 за нас е добро, но младите нема, мора да помагаме за младите. За младите надаме се да биде убаво, па како... Бегаат ли во странство? Бегаат. Па са, ја нисам запослен ништо, земјоделец, а слаб земјоделец, сточарство нешто такова и крапелам се за пензија. Средно, што да ви кажам. Има ли за лекови, за... За тоа моментално има, те се идам от тамо, пуна торба, лекови. Ние така, ама може да се каже дека, може да се живее леко. Се зависи кој како си, може да кај некој не, ама кај некој... Некој па и многу па има. Некој малку и така, значи средина. Никак. Немаме пари за живот. За ништо нема пари. Ни за јадење, ни за лекове, ни за ништо. Бегат за Италија, за Германија, дека најдат. Младите бегат у странство. Млади нема по селата, стари само остануваат. Дека еден, дека двајца, селата се празни. Тешко за живење. Нема пари, без парица. Анкетираните граѓани додаваат дека за понатаму не знаат што ќе се прави, оти почнаа да не размислуваат за еднината, туку одамна се живее ден за ден. Светскиот ден на музеите, Музеот Теракота од Виница го одбележа со промовирање на македонско-англиска верзија на нов каталог, кој е комплетно заокружување на музејската поставка, која што беше рекомпонирана во 2014 година. Музеот на град Виница е отворен 2006 година. Како релативно нов музеј, за кратко време успеа да се обезбеди реноме на модерен, успешен и иновативен музеј, што ги следи современите музејски теории и практики. Постојаната музејска поставка презентира над 300 значајни археолошки предмети, кои што хронолошки концепирани ја раскажуваат приказната на регионот. А лапките на праисторискиот човек, античкиот раскош и декаденција, скромноста на првите христијани и нивната длабока вера, воинственоста на варварите, средновековните реликвијари, сето ова богатство собрано на едно место, во витрините на музеот Теракота, деновиве доби и своја печатена верзија. Беше промовиран каталог кој што представува еден сублимат на она што го работевме ние во предходните години, односно од рекомпонирањето на музејската поставка во 2014 година, кога направивме промена на нашата постојана поставка, значи со
процесот на истражување, на документирање, на фотографирање, на научна обработка следува на крајот еден процес на презентација и популаризација на оно што е изложено тука во нашиот музеј, така што каталогот представува еден врв за окружување на целиот овој процес кој што е малку подолго траен. По повод Светскиот ден на музеите, музеот Еракота деновиве ја отвори изложбата на автентични народни везови од Македонија, која посетителите кои доаѓаа од секаде можат да ја погледнат до крајот на месецов. Следува спортската информација. Екипите на Футбол Старс од генерациите од 2004 до 2007 ги освоија првите места во квалификациите за завршниот турнир за шампионската титула. Шанса за освојување на првото место имаат и помладите пионери кои на последниот натпревар гостуваат во Скопје против Нью Старс. Младите фудбалери на Футбол Старс од Кочани го докажаа својот талент и квалитет и заслужено се најдоа меѓу најдобрите пионерски екипи во Македонија. На завршниот турнир, така наречен Final Four, што се одигра на стадионот Никола Мантов, а на кој учествуваа најдобрите 4 екипи од регионот, нашите момчиња постигнаа одлични резултати и обезбедија понатамошно учество во надпреварите за освојување на шампионската титула. Екипата на Футбол Старс од генерацијата 2004 во полуфиналето ја совлада Слога 1934 од Виница со 3:2, а во финалната средба со ист резултат ја победи и Каменица Саса. Сличен успех имаа и нивните клубски колеги од генерацијата 2005, кои во финалето ја победија Зрновка со 11:1, а младите фудбалери од генерацијата 2006 најпрвин во полуфиналето го победија Младост Тошев од Оризари со 6:2, а потоа и во финалната средба беа подобри од Виничка Слога 1934 со владувајќија со 3:0. Генерацијата 2007 на Футбол Старс исто така во финалниот надпревар славеше победа против Младост Тошев од 4:1. Со тоа сите 4 екипи се стекнаа со право да учествуваат на завршниот турнир во Скопје, на кој за шампионската титула покрај нашиот ќе се борат уште 7 тимови од Македонија. Нашите фудбалери од генерацијата 2008 пак на Final Four од Кочани во финалето доживееа пораз од Брегалница од Белчево со 7:5, пошто завршија на второто место. Освен помладите, успешно коло има и постарите екипи на Футбол Старс, кои се надпреваруваат во јуниорската лига. Помладите петлиња од генерацијата 2003, кои играат во југоисточниот регион, гостуваа во Радовиш против Плачковица и победија со 5:1. Помладите пионери од генерацијата 2001 пак на домашен терен се сретнаа со премиер од Крива Паланка и победија со 5:0, додека пионерите од генерацијата 2000-та против своите кривопаланечки врсници славеа победа од 1:0. В недела во рамки на јуниорската лига ќе се игра последното коло, при што нашите помлади пионери ќе гостуваат во Ѓорче Петров, каде против тимот на Нью Старс ќе играат одлучувачки надпревар за освојување на шампионската титула. Футбол Старс има предност од 2 гола, со оглед што во есенскиот дел од првенството на домашен терен победи со 3:1. Во последното коло во пионерска конкуренција, исто така нашиот тим ќе гостува во Ѓорче Петров, каде ќе се сретне со Нью Старс.
Почитувани толку, во вестите на Канал 8 останете и понатаму со нашата програма. Довидување.